Вечерва во Агенда 35 зборуваме за владењето на правото. За интегритетот на правничката професија зборувавме тука во Сдруженијето на млади правници. Но исто така ја отвораме и темата за тоа како владењето на правото влијае врз бизнис климата и врз инвеститорите. Останете со нас. Гоце, добар ден, благодарам што сте дел од нашата емисија. Ќе зборуваме за многу важна тема, владење на правото. Како вие како Сдружение на млади правници, но и вие лично како млад правник, ја гледате оваа состојба кај нас и онаа позната разлика помеѓу декларативните заложби за владење на правото и тоа што се случува на терен? За жал, морам да почнам со за жал, уште кога сите ние како правници студиравме право, една од клучите разлики која што требаше да ја научиме дека постои разлика измеѓу она што треба да биде и она што реално е. За жал во денешниот контекст да си правник во државава значи континуирано да го гледаш она што се случува и да се доведеш во да ја доведеш во прашање дали воопшто вреди да се занимаваш со правничката професија. Но од друга страна пак сите сме свесни дека градење на систем за владење на правото не е нешто за кое што постои одреден рецепт, не е нешто кое што се инсталира за многу краток временски период, туку бара созревање на целото општество, при што најклучната улога во однос на тој процес треба да имаат правничките професии. Адвокатурата, судството и обвинителството. И затоа, независно од се она што се случува, сепак верувам дека постои кај одреден дел, се надевам поголем дел од овие правосудни професии, искрена волја да се превзема действија за да се воспостави тој систем на владење во правото во нашата држава. Имавме многу скандали, постојано имаме, мислам некогаш на дневна основа, просто тешко е да се следат сите афери во оваа област. Што е она што мислите дека најмногу ја подрива професијата, зашто така и го почнавме разговорот? Дали можеби не имавме скандалозен избор на судии и обвинители или назначување на шефови во тие области? Колку тоа ја урива довербата? Оно што убаве довербата е тоа што за сите овие скандали, за сите работи кои што излегува во јавност, од изборот и уписот на Академијата за суди и јавни обвинители, случајот кој што се случи со полагањето на правосуден испит без да бидат исполнети условите, понатаму дополнителните скандали кои што се однесуваат за конкретни предмети. Оно што ја револтира јавноста е отсуството на разрешница и одговорност. Значи, не е проблемот тоа што се јавуваат скандали, тоа што се јавуваат коруптивни действија, сите развиени држави се соочуваат со нив. Тоа што кај нас е проблемот е што ние не ја гледаме разрешницата или не ја гледаме во догледно време. Значи, за доцната правда е неправда. За жал, кај нас ние не гледаме никаква разрешница и одговорност и тука лежи најголемиот дел од зошто граѓаните се разочарани. Пред 6 години, 2017, кога се случија одредени промени, политичките промени кај нас, постоеше искрена желба и волја кај граѓаните дека навистина ќе се случат одредени промени со кои што ќе се искоренат или ќе се значително намалат овие скандали, коруптивни действија. Па тоа беше и мотото, правда е за мир. Мотото, меѓутоа за жал тоа го докажуваат и сите истражувања на јавното мислење, тоа не се случи. Зошто не се случи токму заради ова? Системите за утврдување на одговорност кај нас не профункционираа. И овде пред се зборувам за, ајде да почнеме напрвен од политичката одговорност. Значи, бевме сведоци како во Грција по трагичната несреќа која што се случи, целиот систем од министерот за транспорт и врски во Грција, па и премиерот, се ја понудија, министерот ја понуди својата политичка одговорност за тоа. Во споредба ние имавме минатиот период 3 многу трагични несреќи кои што беа последица на потенцирам системски недостатоци. Тука е пожарот во болницата во Тетово, тука е несреќата кај Ласкарци, тука е несреќата која што се случи во Бугарија. Ние за сите тие 3 немаме се уште одредена разрешница. За политичка одговорност воопшто не ни станува збор. Имавме некаква понуда, како е веќе понудам ако се утврди одговорноста, не, тоа е едната страна на медалот. Понатаму, ако ја тргнеме на страна на политичката одговорност, кривичната одговорност исто така отсуствува. Се работи за предмети кои што се заглавени во судските лавиринти, за кои што
барем јавноста не добива убедливо убедување како од обвинителството, така и од страна на судовите, дека на вистина лицата кои што се дел од тие постапки на вистина се единствена причина заради тоа. Така да отсуството или она као ајде ќе го обвиниме само они што е на крај на возачот како што излезе во ласкаци, не го решава проблемот. Постои системски недостаток на сите институции на системот и тука мораме да го наблюдуваме системот целосно. Значи не е само полицијата и не е само јавното обвинителство. Тука се цела низа на инспекторати кои што постојат, се со цел за системот да функционира онака како што треба и да се превенираат несреќи од овој вид. Да, тоа уште една дискрепанца постоење на мноштво институции, некои дури со заеднички надлежности, а повторно да нема ефект. Проблемот со испреплетеноста на надлежности е еден многу сериозен проблем и за кој што секоја една реформа на јавната администрација треба сериозно да земе во предвид. Ние не можеме да се наоѓаме во ситуација да кога ќе се случи нешто, само слушаме дали од општински, па од централни инспектори, па од државни инспектори, не е тоа во наша надлежност, не е тоа во наша надлежност. Како мала држава нас ни требаат ограничени, мали по обем, меѓутоа со јасна надлежност институции. Се додека ние го имаме овој момент во кој што мноштво инспекторати имаат по 30-40 надлежности кои што се наброени и се што не е ставено во тие надлежности се сметаат како не е во наша надлежност, кај нас ќе се случува тој оддел. Кога секој е надлежен, никој не е надлежен на крајот. Меѓутоа пропустот на сите овие институции за жал кај нас пак се слева во отсуството. Значи, очите на граѓаните се вперени во одреден дел со правосудството, меѓутоа сепак треба да бидат вперени и кон целиот систем кон сите институции кои што функционираат во нашата држава. Го споменавте правосудниот испит, ќе ве навратам тука затоа што претпоставувам и во вашата лична кариера, тоа бил еден чекор што би бил важен, би бил сатисфакција, сте го подготвувале, сте одвоиле труд, време, знаење. Имаше тези дека кај нас поврзаноста на страна на линија на непотизам, дека не е голем проблем и дека тоа е нормално да е така, семејствата да си имаат традиција на некој начин да се занимаваат со оваа работа, но малкумина фокусот го ставија на процедурата. На страна тие роднински врски, процедурата во овој случај беше прекршена. Значи некој успеал да положи правосуден пред воопшто да дипломира. Како лично ве се почувствувавте кога гледате дека ова се случува, знаејќи што вие сте направила за вашиот правосуден испит? Кога излезе во јавност случајот беше мощно занимливо да се следат социјалните мрежи каде што мои колеги кои што се сега адвокати, некои можеби и судии, зборуваа за личните искуства за полагање на правосудниот испит. И тогаш се сеќаваме дека доколку ви недостигаат 2 недели или 3 недели за да го пријавите полагањето на правосудниот испит, пример во една сесија, тоа не беше дозволено. Значи имаше јасни услови кои што требаше да бидат исполнети. Во конкретниот случај излегува убедливи докази кои што никој не ги поби дека конкретното лице полагало, се стекнало со можност да полага правосуден испит без да ги положи тие испити. И ако го земеме во предвид роднинската поврзаност на тоа конкретно лице со висок носител на јавна функција во нашата држава, не може да не се проблематизира и да не се посомневаме дека се работи можеби за некои други тука влијани. И она што особено, пак да се навртам на претходното, она што особено загрижува е тоа што немаше разрешници. Значи излезе скандалот, меѓутоа ние не видовме, иако постоеше правна можност, тоа решение, затоа што било засновано затоа што се засновало на факти кои што не били исполнети, конкретно лицето немало 300 кредити, тоа решение можеше да биде поништено. Решението со кое што се дозволува полагање на правосуден. И повторно беше системски, зашто не беше само еден пример. Токму така, група на луѓе кои што полагале на тој начин. Инаку во однос на постои и тоа не е нашето општество изолирано да одредени семејства се ориентираат кон право, медицина, инженерство или било што. Меѓутоа, во нашиот случај мора да бидеме особено внимателни, особено при давањето на такви изјави, затоа што довербата на граѓаните е толку ниска да
И од една страна, а од друга страна голем број на овие лица не само што се поврзани со просудството, меѓутоа се поврзани со политиката. И тука треба да направиме јасна разлика. Значи, едно е кога семејството се работи за суди, обвинители, адвокати, меѓутоа друго е кога во семејството имате вие политичари. И во таков случај мора да бидеме по-внимателни кога се даваат одредени коментари дека да, сите имаат право, не е спорно. Меѓутоа, треба да бидеме свесни каде живееме и со кои проблеми се соочуваат нашите колеги кои што кои се ставам јас, кои што ја немавме таа не е среќа, меѓутоа да имаме семејство во кое што се на суди, обвинители, адвокати. Прави ли самата фела доволна? Значи сите вака како професии се обидуваме на некој начин да расчистиме со непрофесионалните изблици во нашата област. Колку правниците мислите дека самите со себе се занимаваат и сакаат да го средат? Дефинитивно има одредени обиди. Дефинитивно и тие мора да се нотираат како од страна на Сдруженијето на суди, така од страна и на адвокати во рамки на адвокатската комора, меѓутоа за жал сите овие напори не вродуваат со одреден резултат. Идеално е да овие професии бидат зајакнати до степен да воопшто политичар не смее да се дрзне да на било кој начин прави обид да има некакво влијание, меѓутоа сепак за жал се уште сме далеку. Можеби причините лежат и во тоа што уште за време на студирањето и за времето на градењето на правните на стекнувањето на стажот, искуството на правни работи, кај нас многу малку се внимава на етичките аспекти на правната професија, за кои што секоја нивна повреда треба да значи или санкционирање или исклучување од професијата. Особено во однос на интегритетот и во однос на заштитата на угледот и на независноста. Меѓутоа, кај нас се уште има и како многу да се работи на ова. Јасно. Ќе ве прашам, споменавте дека не може да се инсталира од надвор владењето на правото, туку треба самото општество да созре и тоа на повеќе нивоа. Колку можат, затоа што кај нас надежите се многу свртени кон обидите на меѓународната заедница да помогнат. Знаеме дека и секои изјави со осуда се потикнуваат, ако ништо друго, дебата барем во општеството. Како вие ова го гледате и колку треба самите да се избориме оваа битка настрана помошта од партнерите? Напорите на меѓународната заедница пред нашите стратешки партнери може да помогнат. Че тие може да помогнат преку политичка поддршка, може да помогнат преку финансиска поддршка, која што во минатите 20-30 години навистина беше значителна, меѓутоа домашната работа треба да си ја завршиме ние. Пред се ги спомнавме професиите, меѓутоа од друга страна и кај општеството неопходно е да настане, јас би го нарекол тоа, нулта толеранција спрема било каков облик на корупција. Општеството неопходно е да биде мощне агилно, да реагира кога има одредени настани. Повторно е правам паралелата со она што се случи во Грција, кога како последица на оние системски проблеми, таму повеќе недели имаше протести на кои што излегува огромен број на граѓани. Реакција од синдикати, каде што јасно укажува дека проблемот е системски. За жал кај нас под 2017 година се забележува одредена апатичност кај граѓаните, се забележува одредена разочараност, која што за жал во никој случај нема да придонесе, нема да помогне. Другата опција само ќе им помогне другата алтернатива е да имаме силно политичко лидерство кое што ќе има искрена и недвосмислена волја да работи на зајакнување на интегритетот на правосудните институции, кое што за жал сепак она што го гледаме, она што го наблюдуваме, сепак мислам дека не баш убедува дека сме дошле до тој степен. Политичките партии, политичките носители на власт, честопати кога се соочени со прашањето за неуспехот на реформите во оваа област, велат тоа не е наша работа. За законодавната власт, судската власт се независни столбови на власта во една земја. Меѓутоа не е така. Значи, каква е улогата на извршната власт во креирањето на закони, атмосфера и воопшто на владење на правото? Извршната власт извршната и законодавната власт имат могите над кесето.
значи мокненат финансиите. Значи не можеме да зборуваме за независно судство, се додека за било какво вработување, унапредување или за било каква набавка во рамки на судството треба да се бара согласност од Министерството за финансии. Меѓутоа да го тргнеме настрана тоа. Подобата на власта не значи дека сите власти се изолирани. Туку дека треба да постои одреден англиски термин е checks and balance, во кој што секоја власт ќе контролира другата власт. Она што е обврска на извршната власт е да создаде услови да судската власт биде независна. Тоа е едниот компонент. Меѓутоа другата компонента, другиот елемент е да се воздржат од било какви влијанија. Со други зборови, тоа може да се направи преку функционирање на овие други институции кои што ги зборевме претходно. Значи извршната власт е таа која што е над полицијата, која што е над другите инспекторати и истражни органи, кои што од чието функционирање во голема мерка зависи работата на јавното обвинителство и зависи работата на крај на судовите. Понатаму, улогата на извршната и законодавната власт е голема и во однос на јавното обвинителство. Сепак јавниот обвинител на државата го избира собранието. Така да не може да се изземе од собранието е сочинето од политички партии. Така да не може да се изземе одговорноста од тоа или само кога ќе има потреба, тоа е независна власт, ние не се мешаме, а од друга страна под она што се гледа ако има мал напредок некако на некој извештај за борба со корупција, вела тоа е наш успех. Значи се она што е позитивно, што единствено позитивно е наша заслуга, се она што е негативно се таму. Судската власт. Така да мора да бидат и одговорноста е поделена. Значи неспорно дека постои одговорност и кај судовите, меѓутоа одговорноста кај извршната власт или нека извршна власт, меѓутоа кај политичарите кои што ја водат, кои што имаат политичката моќ е сепак пресудна. Да не биде само да детектираме состојби, за крај ќе ве прашам некакви решенија кои што во контакти со вашите пријатели, со вашите колеги, вие тука како здружение, што мислите дека може да се направи, што е најитно, што би можело да донесе резултати? Клучно е заекнување на улогата на јавното обвинителство. Односно, јавното обвинителство мора да биде проактивен орган, кој што впрочем и се покажува. Значи, во конкретни случаи се забележува дека кога јавното обвинителство има волја и како може да работи на процесирање на постапките. И овде пред се мислам на постапките кои што ги предлага, кои што ги од страна на Државната комисија за спречување на корупција и Државниот завод за ревизија. Значи овие два државни органи му сервираат јавното обвинителство информации и докази од кои што има индиција дека навистина се работи за кривични дела. Меѓутоа тие не постапуваат. Значи тука е целиот дел. Тука е целиот дел и затоа пак улогата на републичкиот, на државниот јавен обвинител е огромна, да го насочува гонењето. Значи тој има можност да издава наредби на пониските јавни обвинители да ги преземат сите действија и тука е клучниот дел. Ако немаме јавно обвинителство кое што ќе истражува, кое што ќе ги гони сторителите на кривичните дела, ние неспорно ќе имаме и поголем степен на судска разрешица. Затоа што ако немате најпрви јавно обвинителска активност или ако таа јавно обвинителска активност не е соодветно не е поддржана со соодветни докази, на крај пак очите на јавноста прстот ќе биде вперен во судството, а од друга страна одговорноста е на овој орган. Затоа што кај нас суштински клучен проблем е високата корупција и организираниот криминал. Ние во однос на тој дел се уште сме далеко. И затоа мој мислење е дека пред се фокусот треба да биде на оваа институција, да се работи на зајакнување на капацитети, тоа е неспорно, меѓутоа од друга страна да се зајакнати системите на одговорност. Значи, доколку и било кој обвинител не преземал некој действие кој што требало да го преземе или очигледно некој предмет не е воден како што согласно правилата, согласно законите, во тој случај треба да има јасен систем на одговорност. Благодарам за овие пораки. Сигурно ќе се видиме повторно на истава тема затоа што е вечно актуелна. Така, благодарам.
Владеењето на правото е еден од клучните предуслови за водење бизнис. За бизнисмените тоа подразбира предвидливост и почитување на законите, интелектуална и имотна заштита, независно судство и борба против корупцијата. Овие елементи што ја сочинуваат правната држава, постојано ги следи и меѓународниот фактор и е прилично гласен во последно време, најавувајќи специјални тимови за санкции против корупцијата и црни листи за најкорумпираните функционери. И меѓународните организации кои што ја оценуваат бизнис климата во земјава, за жал бележат назадување во оваа сфера. Американската Heritage фондација, која што постои веќе 50 години и секоја година го објавува индексот на економски слободи, во својот последен извештај за 2023 година пишува дека оценката за економската слобода на Северна Македонија е 63,7, со што нејзиниот вкупен резултат е намален за 2 поени од минатата година. Релативната отвореност кон глобалната трговија и инвестиции ја поттикна динамиката на приватниот сектор, но и покрај одреден напредок, развојот на поенергичен приватен сектор продолжува да биде ограничен. Корупцијата останува постојана грижа. Неефикасната законска рамка не обезбедува заштита на правата на собственост и ја подкопува економската ефикасност, забележува фондацијата Heritage. Според проценките на меѓународните финансиски институции, корупцијата ги намалува странските директни инвестиции за 11% под потенцијалниот прилив. За тоа колку е владеењето на правото и распространетоста на корупцијата битно за бизнис климата и привлекување инвестиции, разговаравме со менаџерот на американската компанија Теламон, која што веќе 5 години работи во земјава, Георги Тренковски. Исклучително е битно, веднаш да кажам, исклучително е битно. Тоа е водилка на целиот бизнис. Ако нешто западните фирми бараат од земјите каде што инвестираат, да има сигурност во владењето на правото, сигурност во законите, сигурност во договорите. Ние не можеме да се пожалиме дека договорите не се почитуваат. Напротив, ние имаме изволена соработка со владата и со другите владени институции во поглед на почитување на договорените обврски од наша и нивна страна. Секако дека ја гледаме ситуацијата и од надвор можеме да видиме дека граѓаните не се задоволни со владењето на правото, гледаме дека има исклучително ниска доверба во судскиот систем. Веруваме дека тоа не е директно поврзано со корпоративното право, но сепак доверба во судскиот систем е потребна за да нашите вработени, нашите партнери, нашите фирми имаат зголемена сигурност и зголемена доверба за инвестирање во нашата држава. Така да од тој аспект се гледа дека е потребно да се подигне довербата на граѓаните во судскиот систем. Ова што го споменавте е апсолутно точно. Корупцијата е рак рана на инвестирањето, на бизнисот. Ако вие кажете еден податок, јас знам друг податок, дека секое евро кој што е злоупотребено и завршува во коруптивни џепови, 3 пати повеќе прави штета на долг рок на државата и на бизнисот. За секој евро, значи имате 3 евра штета. Така да, исклучително е битно да се подобрат тука темелите на владењето на правото. Ние како странска фирма и фирми кои што доаѓаат од поразвиен правен систем, секако би сакале да помогнеме и да учествуваме во изградбата на еден помодерен, поправичен правен систем, кој што секако ќе ни возможи зголемени инвестирање во иднина. Но освен владеењето на правото, за инвеститорите според Тренковски се уште врвен приоритет е изградбата на основна јавна инфраструктура, за да може, например, каблите за автомобилската индустрија што ги произведува Теламон во Скопје, наместо по тесните улички во Скопско Инџиково, да ги извезува така што фабриката ќе биде директно поврзана со автопат. Вие сами споменавте кога доаѓавте во Теламон, дека не можевте по директен пат да дојдете до кај нас. Тоа е главната забелешка што имаме кон локалните и градските власти, дека пристапниот пат кон Теламон, за кој што се зборува веќе 4 или 5 години, се уште не е изграден. Ние сме во голема мера зависни од директниот пристап на автопатот, на магистралниот пат кој што се наоѓа веднаш до нашата фабрика. За жал, во овој период не добивме изградба на овој пристапен пат. Секако дека инфраструктурата е клучен ризик фактор и клучна тема за нас за понатамошна инвестиција во
Македонија. Ви може да видите дека ние само што ја завршуваме изградбата на новиот објект, ќе имаме 3 пати поголема фабрика од ова што имаме сега. Пополнувањето на таа фабрика е директно зависна од пристапниот пат и од инфраструктурата која што се надеваме дека ќе се подобри, дека ќе имаме модерна инфраструктура, со која што ќе се намали ризикот, нема да имаме веќе допир со локалното население, ќе имаме директно поврзување со инфраструктурната мрежа на Република Македонија и овде би сакал да упатам апел да овие инфраструктурни задачи не се игнорираат, не се одлаговлекуваат, бидејќи за стратските инвеститори тие се од првостепенен значај. Значи да резимирам, инфраструктурните теми се исклучително битни за натамошното инвестирање на нашата фирма, а верувам и на другите фирми во нашата држава. Во оваа фабрика сега работат околу 230 луѓе, со план бројот на вработени да се зголеми откако ќе биде реализирана новата инвестиција. Оваа американска компанија досега вложила во земјава околу 5 милиони евра. Меѓутоа, според Тренковски, земјава ја губи главната конкурентска предност што ја разгледуваат странските инвеститори кога одлучуваат каде да ги вложат своите пари, а тоа е ефтината работна сила. Ние ја избравме Македонија во конкуренција со Словачка и Романија пред 5 години. Досега сме задоволни од сработеното во Македонија. Генерално ветените услови кои што ги доби Теламон пред инвестицијата се остваруваат. Се разбира, има промена особено во поглед на работната сила. Се осеќа и се чувствува недостаток на работна сила. Се чувствува дека има висок притисок на зголемување на цените на суровини, зголемување на платите на работната сила, конкуренцијата се зголемува. Веќе се повеќе дел од нашата работна сила бара работа во странство. Така да од овој аспект е влошена ситуацијата, односно не е веќе Македонија земја каде што можете лесно да најдете работна сила. Многу од нашите партнери и многу од нашите конкуренти се соочуваат со истиот проблем, не само во Македонија, туку и во другите земји во регионот. Едноставно Европа се отвара, се повеќе се бара работна сила, се повеќе има отворени можности на нашите луѓе да работат во туризам, во други сектори кои што се отворија повторно после пандемијата. Тренковски вели дека притисокот на пазарот на работна сила особено се почувствувал и по избивањето на војната во Украина, а бизнисите се соочија со големи предизвици и поради растот на цените, но перспективите за годинава веќе биле далеку пооптимистични. Секако притисокот е зголемен, меѓу другото и заради руската инвазија во Украина. Имаме потиснување на инвестициите од Украина во овој дел на Европа и Северна Африка. Значи, зголемено барање за работна сила. Не сме само ние, тук има повеќе инвеститори кои што го имаат овој тренд. Покрај тоа имаме покачување на трошоците на живот. Еве сами сте сведоци, денеска владата објави дека на вчерашната седница имаат намера да ја зголемат минималната плата за 12%. Трошоците на живот лани беа зголемени за 18,9%. Ние имаме врзан курс пегиран со еврото. Во европски и на светски пазар секако цените на нашите производи не се покачуваат за овие проценти. Сами може да видите колкава потешкотија тоа ни создава во нормалното оперативно работење. Ние веќе имаме оправување на нарачките, нашите клиенти ги зголемуваат нарачките, се враќаат на она пред ковид време, дури и се зголемуваат. Секако тоа остави голем трак врз нашето оперативно работење. Би сакале да го поздравиме тоа дека нормализирањето на работењето и на животот носи многу добри страни за нас. Се гледа тоа на европскиот пазар дека веќе многу по-смело граѓаните купуваат автомобили, возат нови модерни модели кои што во голем дел се направени од фирми како што е Теламон. Може да кажем дека во тој дел сме исклучително задоволни и очекуваме да оправувањето продолжи со несмалено темпо.
Инаку, во екот на голема економска криза, особено во Европа, како последица на војната во Украина, земјава успеала да привлече рекордно ниво на странски директни инвестиции, што делумно се должи и на преселба на капиталот во овој дел од стариот континент, но и поради изголемените цени на репроматеријалите лани. Според податоците на Народната банка, приливот на странски инвестиции лани достигнал 753,8 милиони евра, што е 5,8% од бруто домашниот производ. За годинава, сепак, проценките се малку попесимистични, главно поради поскапувањето на парите и воздржаноста на инвеститорите да влегуваат во нови проекти. Македонските иноватори се пробиваат во светот. На неодамна завршениот Светски мобилен конгрес во Барселона се представи и една македонска иновација базирана на вештачка интелигенција, а со примена во медицината. Зад Хипо, иновативен уред кој предвидува хипертензија користејќи информации само од ЕКГ сигналот, стои Моника Симјановска-Мишева, доцент на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство во Скопје и коосновач на стартап компанијата iReason. Хипо е иновација која што представува биомедицински уред со единствена цел да мери ЕКГ и од тоа ЕКГ да може да се предвиди крвен притисок. Не одиме кон точно предвидување на крвниот притисок, туку во оваа фаза одиме само кон предвидување на хипертензија. Значи, тоа ќе биде еден нослив уред кој што се става на човековото тело, се поврзуваат електроди на специфични локации, се зема ЕКГ сигналот и внатре во самиот уред успеавме да интегрираме AI модел, значи модел од вештачка интелигенција, кој што го преработува ЕКГ моделот, вади специфични карактеристики од него и предвидува хипертензија. Секој пат кога ќе биде позитивна, значи хипертензијата, се случува алерт за да го извести корисникот дека нешто не е во ред со него. Со оглед на тоа што има повеќе од 1 милијарда луѓе кои што страдаат од хипертензија, навистина примената на овој уред е многу широка. Може да го користат болниците, значи да се добива како препорака од доктор, поготово за случаи каде што, например, пациентите треба да носат и холтер. Во овој случај би го носеле и нашиот уред, или тоа би бил некаков уред кој што ќе ги содржи и двете технологии. Од друга страна, конкретно на сајмот за технологија, каде што го презентиравме уредот, имаше многу голема заинтересираност од страна и на, така кажано, обични корисници, тоест секојдневни луѓе кои што би го зеле овој уред кај себе од причина едноставно превентивна медицина. Светската премиера на оваа иновација се случи на Светскиот мобилен конгрес во Барселона, каде се представуваат најновите технолошки и мобилни иновации со над 80.000 посетители и голем број потенцијални инвеститори. Овој уред е спонзориран од Фондот за иновации. Почнавме со овој проект пред точно една година. До нова година требаше да го завршиме проектот и сметавме дека би било многу добро доколку за крај му дадеме некаков убав завршеток, со оглед на тоа што стигнавме до MVP решение, до некаков proof of concept и како таков сакавме да го презентираме на сајм за технологија со цел да го привлечеме вниманието од јавноста. Од тука до комерцијализација навистина има уште долг пат. Потребни се многу инвестиции, значи големи фондови, зошто па пред себе сакале да направиме клиничка студија, преку која што ние ќе видиме како нашиот уред се однесува на различни групи на корисници. Различни групи на возрастни корисници, но и да вклучиме и деца. Сајмот за технологија е посетен од многу илјадници инвеститори, па затоа сметавме дека навистина сега е време да се представиме што сме направиле. Можностите за развој на иновативни производи во земјава се подобруваат, младите иноватори се почесто влегуваат во ризик, но бараат поголема ажурност и побрза реакција од институциите кои треба да ги поддржат. Последнава година, поготово, можам да кажам, се појавија многу стартапи. Знаеме дека вештачката интелигенција е во подем и навистина отвара многу врати, значи многу можности за многу интересни продукти. Велам интересни за глобален пазар, не само за наш пазар. Бидејќи пазарот во Македонија сепак е поприлично мал. Но Македонија сега со фондовите, како што е Фонд за иновации, нуди добра можност за доведување на продуктот до некоја фаза или на MVP,
значи на proof of concept, но има фондови и за комерцијализација. Значи може продуктот да се доведе до пласман до крајните корисници. Значи такви можности постојат. Дознаваме дека инвеститорите се уште некако гледаат со резерва кон нашата држава, се уште не знаат доволно за нашата држава и преферираат да се отвораат стартапи или во некоја европска земја или во Соединетите Американски држави. Но тоа во ниту еден случај не представува пречка за компаниите да ги добијат потребните инвестиции. Секако дека има многу препреки, доколку одите побрзо од општеството, се ќе ви биде споро. Значи тоа е најголемата препрека, дека секое процесирање од страна на институциите малку заостанува. Значи потребна е поголема брзина, поголема свежина, да не ги буткаме сами работите, туку некако да имаме помош од страна, дека доколку нешто се побара, па дури да се работи за фонд и така натаму, сето тоа да биде многу побрзо. Зошто? Пред се бидејќи се работи за технологија. Технологијата оди многу брзо напред. Овој продукт, доколку ние не го комерцијализираме за 2 години од сега, веќе ќе застаре. И целата работа ќе ни биде, нема да кажам за џабе, бидејќи искуството останува, но како и да е, ќе не пристигнат и други компании кои што биле побрзи и ги имаат сите соодветни ресурси на располагање. Семјановска Мишева секојдневно работи и со млади на Факултетот за информатички науки и компјутерско инженерство, кои се повеќе и се почесто се решаваат да стартуваат сопствен бизнис и да развиваат иновативни решенија за светскиот пазар. Се повеќе, за разлика од тоа кога јас бев студент, бевме насочени строго кон учење, некако бизнис делот ни беше многу на растојание. Денеска студентите од моментот кога ќе се запишат на факултет, веќе размислуваат за своја кариера. Многу од нив има кои што ги земаат предизвиците во свој раце и уште веднаш по завршувањето на студиите си отвараат своји компании, што е навистина голема чест да се предава на такви студенти, но очигледно и студентите учат многу работи од нас, штом собираат таква храброст за уште веднаш да влезат во тие води. Годишниот буџет на програмата Еразмус Плюс ќе изнесува 4,43 милиарди евра, откако Европската комисија усвои негово зголемување минатата недела. Овој досега најголем финансиски пакет во рамки на програмата Еразмус Плюс, кој првично изнесуваше 4,2 милиарди евра, треба севкупно да ги зајакне програмските приоритети за инклузивност, активно население и демократско делување, како и зелената и дигиталната транзиција во ЕУ и на меѓународно ниво. Од буџетот на Еразмус Плюс за 2027 година на располагање за 2023 ќе бидат ставени 100 милиони евра за поддршка на учениците и образовниот кадар кои се бегалци од војната во Украина. Дополнително, за 31 милион евра зголемен е и делот од буџетот на Еразмус Плюс, кој се однесува на подобрување на меѓународната соработка, средства кои ќе се искористат за спроведување на проекти за мобилност и градење капацитети во високото образование. После успехот на Европската година на млади во 2022 година, програмата Еразмус Плюс и во 2023 ќе продолжи да им овозможува на младите да се слушне нивниот глас во ЕУ и пошироко, преку зголемено финансирање на младинските активности. Политички договор за Европска година на вештини во периодот 9 мај 2023 до 8 мај 2024 година постигна Европскиот парламент и земјите членки. Општа цел на Европската година на вештини е да се промовира размислување за преквалификација и усовршување, што треба да помогне да се затворат празнините и недостигот на вештини. Во текот на Европската година на вештини, Европската комисија, парламентот, земјите членки, потоа социјалните партнери, јавните и приватните служби за вработување, трговските и индустриските комори, давателите на образование и обука, како и работниците и предпријатијата, заеднички ќе го промовираат развојот на вештини и со тоа ќе ги подобруваат професионалните и приватните можности на граѓаните, што на Европа ќе ја овозможи да стане поконкурентна. Според Советот на ЕУ во клучните сектори за зелена транзиција, недостигот на работна сила се удвоил меѓу 2015 и 2021 година, а во исто време и 4 од 10 возрастни, како и секое трето лице кое работи во Европа, немаат основни дигитални вештини. Затоа зајакнувањето на вештините на луѓето е важно за зелената и дигиталната транзиција.
328 милиарди евра за истражување и развој биле потрошени во ЕУ во 2021 година, што е 44% повеќе споредено со 2011, покажуваат последните податоци на статистичкото биро на ЕУ, Евростат. Уделот на истражување и развој во вкупниот бруто домашен производ на ЕУ во 2021 година изнесувал 2,27%. 2/3 од земјите членки на ЕУ во 2021 година регистрирале повисок интензитет на истражување и развој споредено со 2011. Највисок интензитет на истражување и развој е забележан во Шведска, а потоа следуваат Австрија и Белгија, а најнизок во Романија, Малта и Латвија. Во однос на средствата потрошени за истражување и развој по сектор, бизнис секторот и понатаму најмногу инвестира во истражување и развој, а по него следува високото образование. Сообраќајот е одговорен за голем дел од загадувањето на воздухот и бучавата во европските градови. Токму овие две прашања заедно ги решава еден европски конзорциум кој го сочинуваат 18 партнери од 10 земји. Иновативното решение на кое работат треба да покаже како следењето во реално време на емисиите на штетни гасови и бучавата од сообраќајот може да помогне за почисти и поздрави градови. Имено проектот кој е финансиран со 6,5 милиони евра од Европската програма Хоризонт 2020 работи на целосно нова технологија која може да се користи од далечина за мерење бучава и емисија на штетни гасови од индивидуални патнички возила во реално време. Автономниот систем за далечинско мерење може да се постави на постоечка инфраструктура на патишта, како на пример патарини или системи за наплата или пристап. Иновативното решение 24 часа 7 дена во неделата автоматски може да ги обработува измерените емисии, потоа да ги идентификува регистарските таблички на возилата и да пронаоѓа технички детали од базите на податоци од секоја земја. После интегрирана анализа на податоците, системот испраќа известување доколку одредено возило загадува или прави бучава, директно до идентификуваниот емитер, односно сопственик на возило, или комуницира со постоечката податочна структура на транспортните оператори и релевантни институции. Целта на проектот е за 30% да се подобри квалитетот на воздух врз кој влие патниот сообраќај, како и најмалку 20% намалување на бучавата во таргетирани зони. Следната недела се гледаме повторно во среда во истиот термин. Останете со нас и со програмите на Македонската телевизија.